Не е точно дека постои таква изјава. Она што и Заев го кажува, она што СДСМ го кажува, е дека во Македонија овие прашања се веќе уредени со уставот и законите. И единственото нешто што се случувало во изминатиот период, скриено од јавноста, е како што видовме преговорите помеѓу Груевски и Ахмети во така наречениот мајски договор со посредничество на меѓународни фактори за финансиски инекции за борците на ОНА и за закон за јазици, за кој што овие две партии преговараа зад затворени врати и без присуство на јавноста.